Денес каво бекстејдж ке гледате. Комплетна репортажа од концертот на Роби Вилијамс во Белград. Бекстејдж со најголемите фанови на британската поп-звезда, но и со ексклузивни детали од зад сцената. Иза негове бине налази се око 30-35 објеката за гардеробу, кухинју, чак и фитнес. Македонија влезе во автомобилската историја, во продажба првиот автомобил на електрична енергија. Македонија домаќин на Европското првенство во јапонската вештина кендо. Не напропуштајте!